Da li znajete, od kade došol orizot Vokočansko? Poteklo to na orizot Vokočanski od kraj ne je so sigurnost utvrdeno. Некои сметаат дека тој е донесен одамна од Азија, уште во времето на Александар Македонски, додека други пак мислат дека трговците од Дубровник се првите иницијатори оваа култура да се развие во Македонија. Според народното предание пак, оризот го донеле турците, заедно со некои луѓе кои дошле од Мала Азија, вешти во одгледување на оризовата култура. Еве еден рецепт за познатиот специјалитет лапа. Или кочанскиот сутлијаш. На оган се подпекува афионот во неподмачкано тавче, се толчи во дибек. Истолчениот афион се става во тенџере со зовриена вода, па се додава оризот. Со повремено мешање се вари додека оризот не омекне. На крај се додава шекер и ванила. Дали знаете дека светски познатиот фотограф Ероу Рос како гостин во уметничката резиденција на Меѓународниот центар за уметност Art Point Гумно во село Слоештица, документирајќи го секојдневието од тамошните жители преку неговата сторија, приказна за лебот, ја откри тајната на приготвување на традиционалниот македонски леб во Демирхисарскиот крај – погачата, навлегувајќи во суштината на живењето на македонското семејство во селата.